на 15! Извини, госпоѓо. Госпоѓо, што им е на луѓево, бе? Седнете. Бог да чува. Добар ден. Добар ден. Ама ја изгледа сум ја згрешил, а, докторе? Зошто? Ти си очен лекар? Не, ортопед сум, дечко, зашто? Па мислите не, пошто, па, ова што излезе од кај? Не, не, не. Тој ми е приватен пациент, тоа, знаете, везе гоблени за дома што ни носат. Па нешто сега баш не може оризот да го треби, а он сака сам да треби. И? Проблем. Па ништо, мислам, му препишав малце крашак, малце граф, нешто да ораси, да така. Туку да побидеме на вас. Докторе. Кажете. Не знам како да ти кажам, мене, мислам, ја обично за такви работи не одам на лекар, многу ме болат нозеве, не можам да издржам. И, еве, последнава недела дена више не се поднесува, еден комшија ми вика, слушај, многу опасна работа било ова. Доле ако фати да те боли јако и после тоа се шири вака нагоре, и после може мигрена да добиеш и ти ја сечат ногата. У, таа работа, ако дозволиме ние да дојде до мигрена, дајте ногата, дајте да прегледам. Ако чекаме да дојде до ова. Да. Не диши. Зашто не слушам? Па наравно. Ето така. Не диши. Па да, да. Дечко, па ти си пун со шулеви. А, диши, диши. Извини, ја не ти кажа. Леле, дечко, ти си пун со шулеви, ова све деформисано. Имам јасни индикации дека ти е тебе ова од кондурите. Па ти да имаш нови кондури? Па, не се баш нови, на секои три-четири години си купувам. Па зашто си избрал вака тесни кондури? Е, па, абе, ја кога купам кондури, обично идам со жена ми и она ми избира. Ау, дечко, па како така дозволяваш ти друг да бира кондури за тебе? Па ти, дечко, имаш над 18 години. Ти мораш сам да си избираш кондури. Па не, дека она викаше дека она поише се разбирала, поише знаела да избере. Остај ги тие работи, модерно било ова, модерно. Ги знам ја жените што се. Дечко, има некои работи у животот што мора сам да си избираш. Како така дозволяваш и? Не заебај. Кондури и други работи си избираш сам. Многу работи зависат од твојот избор. Ајде, оди тамо да си избереш некои кондури што ти се по мерка. Жена му да му бира кондури. Ало, работам. Де бе, жено, па ти све, па, де ме консултирај за глупости, па избери и ти еднаш нешто сама. Избери. Ајде сега, нема денеска ориз, грашак ќе туриш. Ајде, пријатно. К15!